Здраво, здраво, како што спомнав во претходниот туторијал, сега во овој туторијал ќе ви покажам како да ја поделиме класата во header и во source файл, за да им биде попрегледно. Ајде прво ова ќе го искоментираме. Ето така. И сега ќе дојдеме вамо, десен клик, add и ќе одбереме класа. И ќе ја крстиме триаголник. Ова ќе не креира два файла. Едниот ќе биде CPP, кај што ќе се дефинираат функциите. Тука ќе ни биде source кодот и еден header. Ќе ви објаснам после што значи ова pragma once. И ајде сега да го префрлиме кодот од овде вамо. Значи си имаме тука и истото ќе го ставам и во CPP. И ајде сега да го средим. Сега, тука ни требаат само декларациите на методите и ќе имаме нешто вака. Пожелно е тие функции што имаат слична цел да се групираат заедно. Тоа ќе не го направи кодот попрегледен. Така ќе групирам гетерите и сетерите. Добро. И сега овие си ги имаме вака. Значи ова ќе го имаме во header файлот, а во CPP файлот ќе ги имаме истите. Ова веќе не ни треба. Може да забележите дека во CPP файлот го вклучуваме header файлот, што значи дека овие декларации тука сите ќе ги имаме во CPP файлот и сега тука ќе ги дефинираме. За да овие податоци нема да ни требаат, само методите. Сега да му кажеме дека овој метод припаѓа на класата триаголник, треба да го искористиме scope операторот. Тоа се овие две точки и со тоа ќе успееме да го дефинираме. И еве сега си ги имаме сите функции. Може да дојдеме тука и ова целосно да го тргнеме. И наместо целото тоа да го вклучиме триаголник.h. Ајде да видиме сега дали ова ќе ни помине. И ни кажува дека функцијата за квадратен корен не ја најде. Тоа е така бидејќи ни треба оваа библиотека. Ќе ја преместам ова таму. И ова треба да ни дојде тука. И исто така за да ни биде форматирањето поубаво. Ето така. И сега ова треба да си функционира исто како и претходно што си функционираше. И еве ова си функционира. И сега на овој начин што добивме? Ова изгледа многу попрегледно. Значи веднаш може да видиме кои методи ги имаме и кои ни се атрибутите. А доколку не интересира како нешто е имплементирано, може вака со F12 и да видиме во позадина ова како се прави. И обично вака се прави во пракса. Сега, друго нешто што
спомнав дека ќе ви објаснам е зошто се користи ова pragma_once. Ова спречува истиот header файл да биде вклучен повеќе пати, бидејќи ако се вклучи повеќе пати прави проблем. Еве ќе го искоментираме ова. И да кажеме погрешка сме го вклучиле тука 2 пати. Ајде да видиме сега што ќе се случи. И еве, ни кажува дека триаголник е веќе дефиниран. Тоа значи дека ова е вклучено 2 пати и сега пробуваме да дефинираме класа со исто име на 2 места и тоа не е дозволено. Сега ако го оставиме ова назад, сега ќе си помине секако што треба.